Прилеп има два пазарни денови. Среда, помалиот пазар, и сабота, кога и главниот пазарен ден. За пазарот во Прилеп се вели дека ако старата чаршија е душата, тоа што е срцето на градот. Затоа што велат ако во среда и сабота во Прилеп не отидеш на пазар, исто како ништо и да не си направил, како да не си излегол од дома. Затоа како функционира пазарот, што се бара, колку се бара и што се продава, поразговараме со дел од земјоделците, од кои некои со децении продаваат на истото место. Една од нив е и Трајанка Димеска, може би најстариот продавач тука, кој што продава на истата тезга цели 40 години. 40 години продавам нова тезга јас. Значи, нон-стоп сум тука. Исклучок на нешто, ако не можам таква, инаку нон-стоп. 40 години секоја среда и сабота? Не, секој ден идам. 8 години идам секоја ден, а 35 години... Одев и на нива и на тезга овде. Ова е исклучиво ваше производство? Наше производство, да. И што продавате? Земјоделски производи, од се. Од морков, од пиперка, од карфиол, од брокула, од зелка, кромит, компир. Тие работи, праз. Како оди цената на компирот, на кромидот, на зелката, на празот? Цената е различна, зависи од побарувачката, како ја има на пазаро. Цената се менува. Ако нема на пазаро роба, цената се крева. Ние немаме стандард цени на ништо. Некогаш можеме зајрето и да го фрлиме. Немаме гарантирана цена на ниједен производ. Денеска како се движате? Денеска моментално 30 денари е зелката, зависи од квалитето на зелката и то. А пиперката е 70 денари, а има и од 50 имаме. Значи, по-квалитетната пиперка е 70 денари. Компирот, кромиот? Компирот е стандард, тој 50, цела година не ја смени цената до сега, 50 денари. И кромидот исто 50 денари. Празот? Празот 60 денари. И како се барат производите, народот има ли да купува? За разлика од предходните години, потрошувачката ни е намалена. И со зимниците не наклава луѓето како што некогаш наклава ја земаја по повеќе. Потрошувачката не е намалена, не е копорана. И на што се должи тоа? Тоа се должи на немање и на пари народу. Нема пари некој да купи, му е скапо. Во Прилеп доаѓаат да продаваат и земјоделци и трговци и од другите околни градови и села. Некои се задоволни, а некои пак велат дека сега има помалку побарувачка на земјоделски производи за разлика од минатите години. Од каде доаѓате? Од Кавадарци. Секоја среда и сабота сте тука? Среда и сабота, да. Секоја среда. Какви се цените на производите? Дали има разлика помеѓу Тиквешкиот регион и Прилеп? Цените не се голема разлика, може би со 10 денара да има разлика, али друга разлика нема, тука се. Потрошувачката е намалена за разлика од минатите години што беше, многу е намалено. Значи, ги нема младите, ги нема луѓето да пазаруват како што беше порано, да има живот, да има да се гледа повеќе гужва, нема. На што се должи тоа? Нема доволно средства или пак и силувањето делува? И средствата. Значи, секој ние си тргнуваме првен од мене. Јас од мене знам колку можам, така и луѓето, а и силувањето е многу, многу. И нашите деца не се тука. Значи, на секоја фамилија, сите сме по двајца. Кој дојде, ние сме двајца дома. Ние сме двајца. И јас сум двајца дома. Каде се вашите? Едното ми е во Скопје уче, а другото Германија. И многу ни се јасни работите, значи, како и шо стоат. Што продавате тука сега? Зависи од сезон. Значи, сега почнуваме со зеленто, спанач, марула, пред тоа имаме грозије. Значи, зависи што ни носи сезонта тоа. Ваше производство? Наше производство Бела Црква. Како се бараат производите еве годинава? Како оценувате пазарот во Прилеп? Пазарот во Прилеп е малце поскапа пиперката, оти има откуп на пиперот, а другите производи, кромидо и тоа е поскапот и нема кој да садите. Оти ние садевне Бучин, Бела Црква, Војѓани, обршвани помалце, садевне по 100 тони и вадевне секој куќе. А сега има во 2 тона некој ич и затоа е поскап. Сега е 50 денари, а тоа е беше 10 динари, 5 динари. Значи, производот е
намалена цената, значи на зголемена цената ти е намалена производството. А пиперот, пиперо има многу производство, ама има и откуп. Откупот достигна 50 денари. И се мора одеќе да види 40, 50, 50 зеленава ситна. Ако е ситна, ја зема луѓето. Значи, како земјоделци годинава сте задоволни цените? О, не сте за однаквото, ама треба да се врата сите на земјоделие да се работи. Иначе, ако не се работи... Инаку пазарот во Прилеп не се смета како само обично купување на потребните намирници. Тука луѓето не доаѓаат само да пазарат. Доаѓаат и да си помуабетат со продавачите, со трговците, да се видат со пријателите, да се поценкаат, да се напијат кафе или по една ракија со месе во околните кафеани и секако да го истераат познатиот прилепски мајтап. Но со иселувањето и ред други околности, како што е и немањето на соодветен паркинг околу пазарот во Прилеп, дел од оние кои што со години продаваат тука, сметаат дека некако како да замира овој стар начин на живот на граѓаните, оваа традиција на пазарење. Пазарите во Прилеп се многу слаби во среда, во сабота и така и така, а во среда се нула, да гледаш, нема жив човек. Се уште сме рано? Рано, ама нема луѓе. Нема, сето е пензионери, никој не влегува во пазаро, пошто е, треба се наплаќа SMS порака, 20 денари, 30, половина луѓе не зна дека да пушта SMS и си ода по маркетите, и овде никој не влегува. И нема роба. Што продавате вие се? Ова е мојот изгол. Домат, зелка, пиперки. Како одат цените? Цените граорката е 70, 80, зелката е 30, 25, томато 70, со 40, ше още тенија. И така. Ама е многу слаба проба ова година. Минатите години како беше? Пред 3 години беше многу убава. Значи се продаваше многу. Ова година и лани, лани и така и така, ама ова година... Значи е катастрофа. И што е причината за тоа, што мислите? Нема луѓе, никој не влегува в пазар. Младите се оцели, а старите шо? До пред 3 години тој ше купува 5 кила домати, сега купува кило. И тие ше остана, повајна си стари, повајна не влегува со паркингу. Не може да паркираш ни овде, ни назад, ни иде. А по маркети не оди пред продавница, взима што му треба, клава в кола и готово. Одека се да, од 86 година е, се занимавам со зелка, Макдоналдс и морко и лук и таква работа. Потрошата сега е мизерна, значи нема потрошувачка, нема ред во пазарот, нема дисциплина никаква. Кој кај што ќе најди по патиште се дека глава и ние плаќаме овде по 5200, никој ништо со пријател, татко ми или брат му биле нешто таму и тука е нервозата, значи ние цел ден стоиме за 100 кило за 50 кило зелка. Не, цена е добра, треба ги залкал се матра. Лук ќе од 10 кие, Макдоналдсов и... Ама тешко е, например, сега, ја се 35 години, но ваква мизерија никој ше било. Нема доволно народ? Нема народ и потрошено ја не се трошили добавни меркаде за реклава и не зелки или ше било. Сега нема обше никако. Дали не купува, дали... Не знам. Е, вак, ми завртете да ни с пазарот сега дека виш да кукуме с тим базилка и... Младите каде пазарот? Во маркетите? По маркетите ве дуе, реве. И ти гледаш, еве, ја ви син, имам и чека, сите по маркетите. Си пој, да, че си застани, че се паркира, да кај се паркира. Си пазар го блокирае. Да ще го блокира, кај се паркира, ти да работиш каде. Че ти кла канджи, че ти кла... Или канджи, или че ти пише ливче тука и да платиш јадарка, две јадарки, каде? Кај макат на гража, не, мизерија, значи, ова е. И добро чиди. Дали Прилепскиот пазар после векови на функционирање е во опасност да ја загуби битката со големите ланци на маркети, ќе покаже времето. Но сепак шмекот на купувањето тука и непосредниот контакт и разговор со оние кои што го произведуваат производот не може да се замени со ништо. Тоа е она што се уште дава надеж дека срцето на Прилеп ќе продолжи да пулсира со истиот ритам како и во минатото.